Да, продолжуваме со студио 10. Како што најавивме, тука го имаме претставот на комунистичката партија на Македонија Титови сили, господинот Горан Арсовски. Господине Арсовски, добар ден. Добар ден. Повторно во нашето студио. Веќе бевте еднаш? Бев, да, бев во за време на изборите во градскиот парк пред бараките на градската управа. Да, за изборите за градоначалник на Скопје. За градоначалник, како кандидат, да, за градоначалник на Скопје. Кажете ми, вие тогаш станавте познат по таа изјава што ја дадовте за на нашата телевизија, дека Вардар ќе го направите Пловен, дека тоа е ваша идеја, предизвика доста реакции капитален во јавноста таа идеја, да, дека Вардар, уште ли стоите на ставот дека Вардар може да биде Пловен? Да, се уште стоиме на тој став, меѓутоа тоа беше и доста погрешно сватено во јавноста, дури некади со подбив и со подсмев, што јас не би се согласил, бидејќи во време кога, знаеме, сведоци сме се прават автопатишта под морското, мислам, во поморињата, се прават тунели, пример, тунелот за Ламанш, а да се направи една река пловна од десетина километри, како што кажав, ако добро разбрале гледачите, од Ѓорче Петров до населба Лисиче, сметам дека тоа не е некое неизводливо решение. Тоа беше замислено како еден проект за ресторетување на градскиот метеж, каде што исто би се изградиле и две до три мали хидроцентрали, кои, еве, сведоци сме сега, би допринеле во оваа енергетска криза. Исто така не се замислуваше Вардар да биде пловен за танкери или за големи бродови, туку тоа би било повеќе како туристичка атракција и лесни чамци кои би можеле да се движат во однос на тоа колку е длабочината на реката. Истовремено се планира во тој проект да бидат поставени две мини железници со нестандардна големина од левиот и десниот крај на реката, кои исто така би придонеле за намалување на сообраќајниот метеж. И целиот тој проект, како што гледавме и се консултиравме со инженери и експерти од таа област, на средноручен или долгорочен период би бил само исплатлив со самото свое постоење и работење. Да, и стоиме на тоа и сметаме дека е тоа изводливо. Не зборам за Вардар Пловен, што се предвидуваше од Дунав преку Морава па до Егејско море, туку се замислува Вардар да биде пловен 10-12 километри, колку што е должината на Вардар низ Скопје, бидејќи тоа би било проект на градската управа. Да, во однос на тоа, како поминавте на избори за градоначалник на Скопје, јасно е дека не станавте. Инако, вака како партија, генерално, како поминавте на изборите? Па, генерално, како партија, нашите мислења околу успехот се поделени. Може да се каже дека проведовме и добро, може да се каже дека е лошо, некои се задоволни, некои не се задоволни. Ние имавме само еден кандидат, т.е. јас, немавме ни листа, бидејќи беше така договорено со партнерите со кои соработувавме во политиката. И во однос на тоа и со средствата кои што ни беа одобрени од Државната изборна комисија, односно од Република Македонија за промовирање и кампања, кои што знаете дека за, условно кажано, помалите партии, за, не знам по кои параметри тоа го гледаат, добивме симболични 50 до 60 илјади денари. Во однос на се тоа што се собра, сметаме дека успехот е релативно добар. Имавме некои турбуленции са во однос на гласовите. Еден момент имавме повеќе, потоа помалку, па доста повеќе, па не спуштија на многу помалку, не знам како броеле и што броеле. Не навлегуваме во тоа, меѓутоа целта беше да се промовира партијата, да се види дека постои комунистичка партија, идејата за комунизмот, еднаквоста и хуманоста, да топре до луѓето, па понатака ќе се стремиме да ги подобриме нашите резултати. Така, зборуваме за идејата за комунизмот. Секако, во однос на ова за изборниот модел за помалите партии, актуелно е приказната околу Македонија како една изборна единица, за тоа најмногу се зборува. Тоа сега е на некој начин заглавено во собранието, се обвинуваат власти и опозицијата кој е виновен за тоа. Но мислите ли вие дека Македонија како една изборна единица се разбира зависи од прагот кој ќе биде поставен по тоа, ќе биде во корист на помалите политички партии како вашата? Македонија како една изборна единица секако ќе биде во корист на малите партии. Меѓутоа, колку е тоа изводливо и колку тоа ќе биде реалност, веќе тоа е друго прашање.
Ако погледнете наназад неколку години, 4-5 години, ќе видите дека во зависност од тоа кој е на власт, кој не е на власт, кој претендира да дојде, кој не, обично, е, како што кажав и предходно, поголемите партии, едната е против, другата е за, третите не знаат, помалите сакаат, поголемите не сакаат. И сметам дека тоа све е само една игра и дека е многу тешко да се дојде до тоа. А што се однесува до изборниот праг, при една изборна единица, доколку ставите изборен праг, да кажеме, од 2-2,5%, па може би дури и помалку, тоа е, би дошло исто како сега кога имаме 6 изборни единици. Бидејќи е тешко во Република Македонија со средствата кои се доделуваат на политичките субјекти кои се сметаат за помали, да се дојде до граѓаните на Република Македонија да може да се промовира партијата, програмата, заложбите понатака кои би биле доколку се влезе во парламентот. Така да од таа гледна точка и од таа страна сметам дека доста партии се хендикепирани во овој изборен модел, а во една изборна единица, доколку би било без изборен праг, тогаш веќе би било реално да неколку партии освојат своји представници во парламентот. Исто слушам и дека сега е актуелно ќе се намалува бројот на пратеници од 120 на 90. Па тоа е барање на ВМРО-ДПМНЕ, нема да се намалува за сега. Па тоа е фактички прагот кој ќе биде потребен. За 120 пратеника, според сегашните проценки, се смета дека измеѓу 7,5-8,5 илјади гласа би требало да се освоат за да влезе еден представник на политичката партија или коалиција која е условно помала. Ако го намалите на 90 пратеници, тогаш ќе го зголемите тоа за 30%, ќе биде 11-12 илјади гласови во зависност од излезеност. Поголема излезеност, тогаш ќе биде повеќе, ќе биде потребно за да се влезе. А тоа е доста тешко во Македонија да се освои. Да, вие велите на некој начин дека големите партии само формално се залагаат за Македонија една изборна единица, но мислите дека суштински не сакат. Точно. И сметам дека дури постојат линкови меѓу едните и другите. Вие ќе бидете за, ние ќе бидеме против, вие ќе сакате, ние ќе поставиме услови, нема да ги прифатите, ќе ги прифатите и така натака. Исто треба да ги земеме во предвид и албанските партии кои, ете како што гледам се, они сметат дека би биле оштетени со тоа една изборна единица. И според моје мислење, не верувам дека такво нешто ќе ба во блиска иднина за наредните избори дека ќе биде усвоено во парламентот. Бидејќи да се постигне консензус, да се удоволи на, не знам, таму 10 партии колку што ги има во парламентот, тоа е тешка работа. Интересно е што вие како комунистичка партија сте дел од коалиција со ВМРО-ДПМНЕ. Прилично интересен сојуз, јас би кажал, идеолошки спротиставени партии, но спротиставени онака сосема на крајните ставови на политиката. Како функционира тоа? Како вие функционирате комунистичка партија со ВМРО-ДПМНЕ? Бидејќи тие велат формално и официјално од самиот почеток, дека се против комунизмот, го осудуваат комунизмот, го осудуваат комунистичкото минато и така натаму. Па вака да ви кажам, најпрвин во нашата програма ние комунизмот не го гледаме како начин на владење, туку како начин на обштествено живење. Што се однесува до функционирањето, сведоци сме во историјата дека и ВМРО, како Македонска револуционерна организација, се борела за самобитност и независност на Македонија. Истото тоа било реализирано за време на Втората светска војна од страна на Комунистичката партија на Македонија и партизанските одреди на Југославија. И не Комунистичката партија на Југославија, на Македонија како дел од истата. Што значи дека во формирањето и создавањето на современата македонска држава свој дел и своја заслуга имаат и ВМРО, има и Комунистичката партија на Македонија. А во однос на идеолошката страна, што велите лево и десно или центар, според моје мислење, не мора да се согласат сите, меѓутоа Македонија одамна е изгубено што е лево, што е десно во политиката, што е центар. Колку што можам да видам, во овие изминати години во политиката се гледа само интересот.
Еве земете примери во владачката коалиција на СДСМ, вие имате две крајно десни партии. Обединети за Македонија и ВМРО Народна партија. Ние сме сведоци во 90-тите години лидерот на ВМРО Народна партија Љупчо Георгиевски се залагаше за отцепување, се залагаше за јази, за собствени пари од Југославија против комунизмот и така натак и така натак. Така да не може да се каже дека сега идеолошките партии, идеолошки блиските партии ја држат левата или десната страна, или се во центарот. Кој каде ќе си најде интерес за партијата, не зборам лично за себе, за партијата, за чиновите, таму ќе отиде. Сакате да кажете, македонската политика е тоа. Нема идеологија, само интерес. Па, на тоа би се свело, точно. Кажете ми, интересна е комунистичката партија како појава, пред се поради историјата, поради минатото на земјава, која 50 нешто години, колку беше точно, или помалце од 50? 45 години, беше комунистичка држава. Сега, одамна, тоа е некако заборавено, 30 години живееме во демократија. Кажете ми, жива ли е уште идејата на комунизмот? Постои ли тоа како идеја? Па според нас идејата... И кај нас и во светски рамки. Идејата за комунизмот и во светски рамки секако дека постои. Може би не под имена комунистичка партија на одредена држава или земја, меѓутоа идејата како комунизам, на, како што кажав предходно, на обштествено живење, веќе сме сведоци дека и постои, а и се имплементира во многу држави. Земете ги, според, мислам, идеолозите на комунизмот, Маркс, Енгелс, комунизмот најпрво треба да дојде во високо развиените капиталистички земји. Кога би ги погледнале примерите на Норвешка, на Финска, на Данска, на Швајцарија, веќе до некаде, па и на Германија, може би, ќе видиме дека тој начин на обштествено живење, каде што стандардот на граѓаните се стреми да биде еднаков за голема група на граѓани, без оглед на тоа што некој е може би поспособен, па ќе создаде повеќе, ќе заработи повеќе, меѓутоа имаме еден вид на комунизм. Се задоволуваат нивните потреби во здравството, во образованието, во секојдневниот живот, да сите имаат пристоен начин на живот, да ги задоволат своите потреби, кои што знаеме дека денеска во 21-виот век се веќе се живеат како што треба да се живе, на едно повисоко ниво. Добро, но да им кажете на луѓе во, или еве да речеме, пред се на помалите генерации, дека Шведска, Финска, Норвешка или Данска се поблиску до комунизмот од нас, би им било прилично чудно во најмала рака. Мислам дека, доколку му кажете денес на некого дека треба Македонија да стане комунистичка земја, дека веднаш тоа би му асоциирало на некогашниот СССР, на тие држави како биле уредени, на сето она што било како недостаток во тие држави, на недостатокот на демократија, на немаштина, на сиромаштија, или денеска на Северна Кореја, еве, една од последните комунистички држави. Кина веќе се го менува моделот, тие се веќе во некој полукапитализам кој е владеан од комунистичката партија, но класична комунистичка држава еве е Северна Кореја. Зошто некој би се стремел денес да стане како Северна Кореја? Па видете, не мислиме дека ние треба да се стане како Северна Кореја. Јас како што кажав, треба да се стремиме да станеме како државите кои што ги набројав. Ние не го и претходно кажав, повторно ќе повторам дека комунизмот како начин на владење не го сваќаме така. Како го сваќаме како начин на општествено живење, врз принципите на еднакво солидарност и хуманост меѓу граѓаните, меѓу луѓето. Точно е дека комунизмот беше можеби погрешно сватен, можеби погрешно практикуван. Никој не сака да биде денеска како што биле во Советскиот сојуз, во една Чехословачка, да кажеме, Румунија, Мађарска, каде што точно е дека имало... Бугарија, ете го, со се до нас, да. Имаме и некои недорешени прашања. Некон тоа да се стремиме каде што државата ќе стави рака на све и она ќе кажува и ќе води и ќе живе само одредена група на луѓе, кои ќе го испроведуваат тие идеи кои што се погрешно сватени по мене. Не треба да се стремиме кон подобар стандард, подобар живот, подобни животни услови. Да прифатиме дека сите граѓани имаат еднакво право на живот, еднакво право на стандард. Не да
тој што може да заработи, ќе заработи. Меѓутоа, ќе плати поголем данок во однос на тоа колку што плаќаат тие што заработуваат помалку. Тоа ќе биде искористено за тие кои што не се во можност да заработуваат повеќе или многу, да кажеме, со својата работа, да можат да ги добијат придобивките од општеството кои што им следуваат. Тоа е системот кој што се практикува во државите, како што кажа Финска, Норвешка, Данска, Швајцарија, Германија. Другите се веќе подалеку, Шпанија, Португалија. Значи, сакате да кажете дека идејата на комунизмот е најмногу жива сега таму, во тие високо развиени демократски, но пред се силно социјални држави? Силно социјални држави, тоа може би не идеја на комунизм. Не би можело да се формулира како комунистичка држава или идеја за комунизм. Туку како идеја за добросостојба на сите граѓани на таа држава, што потоа би се проширило, се разбира се, на секаде. Кога зборуваме како се живеело во комунизмот и еве вие ги набројувате бившо советските држави или оние што се членови на Варшавскиот договор. Не ја спомнувате Југославија, бидејќи Југославија беше комунистичка држава. Југославија да, беше комунистичка држава, на чело на државата беше комунистичката партија, меѓутоа Југославија за разлика од тие држави по својот стандард и по начинот на живење беше многу поблиска до високо развиените капиталистички земји. Не знам колку помладата генерација знае, меѓутоа Југославија имаше повисок стандард од сите источно европски земји, поголем стандард до некое време од Грција, од Португалија, од Шпанија, но исто рамниште до некаде беше, па дури и со Италија, може би Германија, Австрија, тука во почетокот на 70-те години, особено 80-те, колку што знаеме, сме учели, сме информирани. Во Југославија имаше и поголеми права. Во Југославија беше стандардот да секое семејство можеше да си дозволи себе си да купи стан или да добие општествен стан, да купи возило. Се одеше на летување и на зимовање. Дали се тоа било на Јадранско море, што сега за нас, за голем дел од Македонија и граѓаните, мислам и за мене самиот, поим да се отиде. Се одеше на планини, се одеше на езера, секој можеше себе да си дозволи 7 дена во годината зимски одмор, 15 дена, јас колку знам, летен одмор. Е сега, некој се одеш и во Шпанија до негада, во Италија, да, а за разлика од денеска, кога поголем дел од населението не може ни 3 до 5 дена да си дозволи одмор да отиде до најблиското, певе да кажем, излетничко место. Условно речено во околината на Скопје, како Катланово, Маврово е веќе подалеку, Скопска Црна Гора. Да, за разлика и од... За разлика од каде што во тие социјалистички земји требаше да се, комунистички да ги кажеме, требаше да се бара дозвола да се отиде од еден град во друг, што е случајот во Бугарија. Да отидете од Пловдив во Перник, вас ке ви требаше да добиете дозвола од Софија. Тоа беше све регулирано од државата, од централната власт на тие држави. Да, тие држави не може и слободно да патуваат, не може, така, надвор не може. Со пасоши, тоа веќе е сосема друго прашање. Не може да дојдат примерно од Бугарија во Југославија. Празник беше кога ќе добиеше некое семејство дозвола да отиде да посети свои роднини, примерно од Бугарија во Македонија или од Романија во Југославија, односно Србија кој е поблизок, да кажеме, унгарците во Хрватска и така натака. Да, за тоа се нарекуваше железната завеса. Кога зборуваме за Југославија, има и други анализи, велат дека многу од луѓето тоа го прават поради носталгија, поради сегашното чувство на обесправеност, на економска немаштија, па така со некоја носталгија се сеќаваат на тие денови, но вела дека и во самата Југославија не било се совршено, имало доста недостатоци, имало и економски кризи, оние што се постари се сеќаваат на тоа. Во однос на анкетите кои се прават денеска во земјите од бивша Југославија, интересно е што 60-70% од граѓаните, па дури и во Словенија и во Хрватска, што е интересно, земји членки на Европска унија, одговараат дека подобро се живеело во Југославија отколку денеска. Дали мислите дека тоа мислење, таа перцепција е баш поради тоа, поради денешното чувство на незадоволство, па луѓето така се проектираат дека тогаш се живеело подобро? Зависи како ќе погледате на работите. Тој што ги знае тие работи, јас сум живеел во тоа време, мислам.
Беше време на, не беше на изобилие, меѓутоа беше време каде што секој можеше да го живее својот живот со одреден стандард. А тој стандард беше релативно исти што со високо развиените земји денеска, каде што ние не можеме воопшто ни да се мериме со нив, а не да го имаме истиот стандард. Кога вие ќе ги решите секојдневните проблеми, реалните проблеми на луѓето, во однос на стан, во однос на возило, во однос на плаќање на сметки, во однос на купување на гардероба, школување на деца, здравствена заштита, во однос на образование. И кога сето тоа би било достапно, кога сите го имале тоа, кога не се размислувало дали ќе дојде извршител да ви блокира пензијата или платата, кога не се размислувало, и не ни смееше тогаш, не постоеше тоа да ви се исклучи струјата и водата, ќе видите дека тие луѓе со право со носталгија се сеќаваат на тие времиња. Разликата помеѓу тие западноевропски тогашни држави Југославија беше што можеби во возењето на возилата, кај нас се возеа, да кажеме, возила кои што се произведува во Југославија, имаше и странски и лиценци, а тамо се возеа други возила. Во Југославија сигурно можевте да добиете да купите, да кажеме, 45-50 квадратен стан, денеска си луѓето ако не продадат, ако немаат некој наследство, не може ни да помислат со овој стандард да купат стан. Се правеа и викендици, се правеа и станови за одмор се купува, кој кога ќе можеше, на кредитите беа достапни, се враќа, не беа токав товар како денеска. Се патуваше слободно, да не заборавиме и во времето на Југославија, на граѓаните, на жителите на Југославија, не им беше потребно виза за Соединетите Американски држави. Можевте слободно во Белград да се качите во авион на јат и да слетате во Њујорк. Картите не беа воопшто скапи, беа пристапни за луѓето кои што живееа во Југославија. Во Европа немаше граници, со својот пасош можевте да одите каде сакате. Можевте да ставите гориво колку сакате, бензин, а денеска луѓето гледаат, ставаат 200, 300, 500 денера повеќе, тоа не порам за сите, за да можат да поминат неделата и го користат возилото само за потреби. Тоа што се гледа дека многу возила има и голем метеж, сепак прачунете дека тука доаѓаат и од други места во Скопје, дека веќе ни со автобус, ни со нема некое друго преводно средство во јавниот сообраќај да може да се завршат работи, така да преку тоа се вршат и секојдневните работи, што и тогаш било. Меѓутоа тоа не било товар на луѓето, не им представувало некој поголем проблем. На живеењето што се вели од први до први, како што денеска гледаме дека потрошувачката кошница чинела волку, чинела толку, беше достапна за сите. Не беше никаков проблем да се истера месецот од први до први, бидејќи секој први се добиваше плата со која се починиваше наредниот и се завршуваше наредниот. А остануваше и за што сега синдикатите го бараат за неделата како ден на одмор да се отиде на излетничко место, да се отиде во ресторан, во кино, во театар или така натака. Да, токму според идејата на Маркс во Капитал, рамномерна распределба на производствените трошоци. Точно. Вишоци, т.е. извинам, на производствените вишоци. Добро, во однос на прашањето со Бугарија, на соседна Бугарија која блокираше Македонија на европскиот пат, интересен е аспектот за Југославија во однос на тој спор, бидејќи официјално Софија често го спомнува тоа, го споменува тоа комунистичко минато. За Софија Тито бил диктатор, Југославија била диктатура во која луѓето биле репресирани, живееле во еден тежок период, по тешки репресии, а особено биле репресирани бугарите, па официјална Софија вади некои податоци дека 150.000 бугари се ликвидирани од страна на, како што велат, Титовиот режим. Што би кажале за тие обвинувања на бугари? Почнем од последното, 150.000 бугари во Македонија нити имало, нити има, нити пак ќе има, а не да бидат ликвидирани. Дека има бугари, има ги вживаат правата како сите граѓани на Република Македонија. Што се однесува до тоа дека Тито бил диктатор, ако они тоа го врзуваат со нивните тогашни претседатели кои што биле на власт, примерно Тодор Живков, па го поистоветуваат, не знаејќи ги приликите во соседната држава, бидејќи ретко и малку кои од нив дошле на подок период овде каде да видат како се живеа. Верувам дека од тие што доаѓале, слушнале како се живее, како се работи, така да не би можел да се согласам дека тоа било диктатура. Ако тоа било диктатура,
тогаш јас сум убеден дека 90% во Република Македонија од населението ќе сака да живее во диктатура. Дека Југославија била диктаторска држава и тука не би се согласил, бидејќи вие кога имате патна исправа каде што ве примаат во сите земји во светот, вклучително Соединети Американски држави, Велика Британија, Јапонија и да не набројувам повеќе, Франција, Германија, без никаков проблем да се оди, тоа не би можело да се збори за диктатура. Тие луѓе не бегале во странство, не оделе да работат во странство, туку оделе како туристи да разгледаат, да се одморат, да видат, да се, кажеме, да се едуцираат како живеат другите народи, повторно се враќале во Југославија, тогашно, односно денешна Република Македонија. По тој поглед да се зборува за диктатура, може би единствено ако диктатура се поврзува со владењето на една партија или една личност, меѓутоа тој бил избран во тогашното собрание. Ние немаме тогаш некои поголеми политички немири, политичко незадоволство, дури ни економско задоволство, незадоволство немаме, пардон, незадоволство, него незадоволство помеѓу народите кои што живееа во тогашна Југославија. Иначе, колку што сум јас упатен и колку што знам, Југославија како држава во 90-91 година имаше покана, понуда од Европската заедница, односно денеската Европска унија, да комплетно отиде да се приклучи кон Европската унија. Услов, колкото знам, беше само да се направат повеќе партиски избори. Без разлика на исходот, ќе требаше да бидеме примени. Меѓутоа, знаеме сите што се случи, како се случи. Да, тоа го кажа и бившиот претставател Григоров во едно телевизиско интервју. Токму тоа го кажа. Тоа е вистината. Тоа е, меѓутоа, мислам дека тогаш расправијата кавгата не беше толку околу пристапувањето, туку околу средствата кои што се одзема, да не речам се, да употребам потежок збор, еве се присвоива од страна на некои тогашни чинители на политичката сцена во... Добро, и на ново настанатиот национализам тогаш, на делот на лидерите на републиките. Во однос на Бугарија, тие велат дека македонската нација е создана од коминтерната, а потоа и од Титова Југославија. Велат, тоа е вештачка нација која е измислена од Тито и од Југославија за Македонија да се одвои од Бугарија, да се создаде тој нов национален наратив. Па знаете сега, може да велат што сакаат, може да кажуваат тоа не е нивно право, меѓутоа некоректно. И всушност токму затоа и најмногу тој нивен анимозитет кон Тито и кон Југославија, цело време тоа го повторуваат. Па ние ако ја гледаме историја, мислам ја која има, ако ја читаме, ја учиме историјата, колку што јас сум ја учил, сум ја читал и сум упатен во тоа, бидејќи не сум историчар, меѓутоа Македонија е посебна држава. Тоа е веќе неспорен факт, неспорна вистина. Македонскиот народ е засебен народ. Не е бугарин. Не можете вие на македонец да му кажете дека е бугарин, како што не можете на бугарин да му кажете дека е македонец или да му кажете на англец дека е француз. Тоа е државата, народот се создавани децени векови унадот. Не може да кажете вие на еден народ кога он настана. Вие сте настанале, ве создала коминтерната за време на Титова Југославија. Пред тоа сте биле бугари. Па не сме биле бугари. Имаме и ние своја историја, имаме своја револуционерна борба, имаме своји држави кои што во тоа време биле формирани. А и ние можеме да кажеме за бугарите, како што сме учеле во нашето образование, дека се они татари. Меѓутоа, не е целта да кажуваме што сте вие, што сме ние, каде сте вие, каде сме ние. И во нашата програма за надворешната политика треба да се почитува началото на реципроцитет, и началото на владење на меѓународното право. И началото на Обединетите нации. Интересен е развојот на историските настани во комунизмот. Тогаш Титова Југославија и Бугарија на Ѓорги Димитров се имаат прилично приближено во ставовите. Во еден момент се зборувало и за некаква државна заедница помеѓу двете држави, за конфедерација, за спојување. Тогаш македонците биле официјално и признаени во Бугарија, имало и попис на кој ми се чини 300.000 луѓе или не знам точно бројките. 300.000 луѓе во тоа време се изјаснили како македонци. Па, денешните бугарски националисти затоа многу го обвинуваат Ѓорги Димитров, вела дека тој бил преданик на бугарската кауза. Како дошло тогаш до тоа сближување на односите помеѓу Титова Југославија и... Па, знаете, Југославија беше држава. Мислам, беше
доста, да не речам мокна, меѓутоа беше доста организирана држава. Беше на страната на победниците за време на Втората светска војна. Може да се зборува колку сака, кој како сака и да се измислуваат разни работи, меѓутоа Бугарија беше на страна на силите на Оскад. Односно, беше сојузник на нацистичка Германија, фашистичка Италија и царска Јапонија. После завршувањето на војната, Бугарија требаше да исплати репарации на тогашна Југославија за односот на незините војски сили кои што се наоѓале во Македонија. Беше договорено, тоа е тоа е познатиот Брецки договор помеѓу Бугарија и Југославија, каде што е предвидено да се признае македонското малцинство во Бугарија, со тоа да со тек на време кога ќе се створат услови, бидејќи во тој момент се сметало дека нема услови за тоа, да и тој дел се приклучи кон Југославија. Дури се спомнувало и конфедерација помеѓу Југославија, Бугарија и Албанија. Тука би требало да се приклучи Руманија, меѓутоа во тоа време Сталин сметал за Руманија имал некои други планови, колку како што е запишано во договорот, а според тој Брецки договор, граѓаните на Република Бугарија кои што се изјасниле како македонци требало да имаат образование на свој јазик, да имаат театри, да имаат културни друштва, да бидат учени од учители, наставници, професори кои што го знаат македонскиот и го говорат македонскиот јазик. Бидејќи во прво време немало таков кадар во Бугарија, Бугарија дури прифатила да 100-200 наставници, учители самата ги плаќа и ќе одат да предаваат на децата кои што живееле во тоа време во Бугарија. Сето тоа било договорено за Република Бугарија и биле опростени санкциите кои што требало да ги плати. Меѓутоа, понатака со развојот на политичките односи помеѓу Тито, Сталин, Комитерната, како што не учи историјата, тоа било не било исполнето. Ѓорѓи Димитров знаеме дека починал, односно сакако што збори бил, дали бил или не бил убиен Сталин. Следното раководство полека-полека се дистанцира од тие своји ветувања и обврски што треба да ги исполнува. Така да, они остануваат во Варшавскиот договор, ние, Југославија, мислам, како држава, го формира движењето на неврзаните, се води своја надворешна, внатрешна политика. Но денес бугарите се навредени и бараат од историјата да се избрише дека биле фашисти. Тие велат, Бугарија не била фашистичка држава тогаш. Па како не била фашистичка држава кога 4 години се борела на страна на, кажав, на силите на Оскад? Ние знаеме дека Македонија била поделена овдека помеѓу балистичките италијанско-балистичките сили Западот, помод Западот и Истокот бил во рацете на Бугарија. Бугарија како сојузник на Германија. А не може да кажеме Германија не била нацистичка држава, него се бореле за нацистот. Биле фашистичка држава, тоа е неспорно, историјата се знае, не можеме да изменим. Биле и фашистичка, биле и нацистичка, знаеме какви злодела се направени во Македонија, меѓутоа да не сега може би се навредат, али стрелањето на 12 деца во Ваташа, депортирањето на 7.500 евреи во Треблинка или во Сабибор, не знам во кој логор ги имаат однесено, фрлањето на народниот херој Мирче Ацев од трети спрат во участок од полициска станица во Скопје, па против кого се дигнало во станието 41 година на 11 октомври во Прилеп и во Куманово. Колку што знам, не било против германските окупатори, туку против бугарските окупатори во Македонија, како нивни сојузници. Да, и самото востание се нарекува антифашистичко. Антифашистичко востание на народите на Југославија, односно на Македонија. Да. Господин Арсовски, ви благодарам за ова интервју. Молам. Ете, зборувавме и за комунистичкото минато, може би и за комунистичката иднина.